Ова се вестите на Канал 8. Инвалидите и лицата со физичка попреченост во движењето најавуваат организирање јавен протест против несовесните возачи кои ги паркираат возилата на пристапните рампи и косините на тротоарите. Од Сдруженијето Мобилност пак велат дека состојбата е сериозна и против прекршителите побараа ригорозни казнени мерки од надлежните институции. Паркирањето возила на пристапните рампи и на косините на тротоарите што се изработени за нив ги натера инвалидните и лицата со физичка попреченост од кочани да се организираат и да побараат од надлежните институции поригорозни мерки против несовесните возачи. Од меѓуопштинското Сдружение Мобилност велат дека нема никаков ефект од поставените сообраќајни знаци и од информативните табли со кои се означени пристапните рампи. Затоа членовите се подготвени наскоро да излезат и на јавен протест. Велат дека секојдневна појава е паркирањето возила на пристапните рампи што не ги користат само тие, туку и мајки со бебешки колички, повозрастни лица и тешко болни. Состојбата е иста низ целиот град, а најсериозна е во околината на трговскиот центар. Од несовесни шофери го има веќе на неколку месеци, значи нашите спустови не са да речеме заштитени на никој начин. Тебе тука сега пред Лео, некна имаше пред Стопанска банка, двата спуста беа зафанани, сега пред вие да дојдете имаше тука пред фондот на спуста за инвалиди паркирано кола. Така да тие се спустови некој ги е направил за нас инвалидите да можеме да се заштитиме од сообраќајот, да не ни свират коли, да можеме да возиме слободно, ама од несовесни шофери дојде до тоа да се паркират, па да викаме полиција, па дојде полиција, па расправи ова, она. Од Сдруженијето Мобилност рекоат дека нивните активности главно се насочени кон организирање јавни кампањи за граѓаните и директни контакти со надлежните институции. И покрај контролите од нивна страна, досега нема видливо подобрување на состојбата со блокираните пристапни рампи, така што нивните членови се принудени и сами да преземаат активности. Може да речеме со ступчиња да бидат одбележени, може да биде со синџири ступчиња и синџири да бидат поставени за да не доваѓат на кај спусто. Знакот што ако сака камерата да го фане тај знак, јас го имам ставено лично тај знак, ради викам ајде да одбележам дека ово е влез за инвалидни лица, ама што ти знакот стои кога е иста приказка. Во меѓувреме во Сдруженијето Мобилност Кочани почната е реализацијата на едногодишен проект токму за подигање на јавната свест на возачите за почитување на правата на лицата со потешкоти во движењето. Подршка за тоа е добиена и од партнерска организација од Велика Британија. Обезбедени се над 400.000 евра со кои во наредниот период ќе се реализира изградбата и асфалтирањето на патот од Оризари до локалитетот Добра вода. Дел од парите се добиени од Државната платежна агенција, а остатокот е кофинансирање на општина Кочани. Општина Кочани ја обезбеди финансиската конструкција за реализација на проектот изградба на пристапен пат од селото Оризари до манастирот Пресвета Богородица во туристичката населба Добра вода, чија вредност е над 26 милиони денари. Од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој добиени се побараните 15 милиони денари, за кои претходно беше поднесена апликација преку Центарот за развој на Источниот плански регион. Остатокот од парите до вкупната вредност на инвестицијата ќе биде обезбеден со кофинансирање од буџетот на локалната самоуправа, а за што претходно согласност даде и Советот на општината. Оризари е една од поголемите села, беше порано и општина и заслужува еден таков пат, поврзување Оризари со локалитетот, односно туристички локалитет, а и таму има и црковно обележје, заради што граѓаните многу често се по посета таму, значи посетеноста е огромна и мислам дека со овој проект или со решавање на овој проблем дека ќе ја зголемиме посетеноста и ќе ги зголемиме исто така туристичките потенцијали на општина Кочани и на целиот регион. Обезбедените средства овозможуваат да се реализира барањето на поголем број жители од Оризари и од руралните места кои гравитираат кон локалитетот Добра вода за изградба на пат што води до манастирот Пресвета Богородица.
Со реализацијата на проектот ќе се подобри патната инфраструктура, а со тоа и комуникацијата на населението со ова излетничко место, каде за време на манастирската слава се собираат неколку илјади верници и гости од целиот регион, истакнуваат од локалната самоуправа на Кочани. Патот што ќе се гради од Оризари до Добра вода е со должина од 2 километри и широчина од 3,5 метри. Покрај пробивањето и изградбата на неопходната инфраструктура планирано е асфалтирање на коловозот и поставување на информативни табли и соодветна сообраќајна сигнализација. Ротари клубот Равена во Италија и додели прва награда на младата Александра Митева од Виница за изработен мозаик. Таа е студент на Уметничката академија во Равена, каде веќе имала неколку групни изложби, а првонаградена на истиот конкурс беше и пред 2 години. 23-годишната Александра Митева од Виница по втор пат победи во финалето за избор на најдобар мозаик на уметнички конкурс на Ротари клубот во Равена, Италија. Тарот карта според Равена е темата на која е изработен мозаикот на Александра, на која конкурирале стотици уметници, а во финалето таа ја освои специјалната награда. Од страна на Ротари клубот Равена, како правонаградена, таа доби и соодветно признание како и финансиска награда. Целта на конкурсот е да се изработи цел шпил од тарот карти во мозаик, а младата виничанка со својата изработка победи и пред 2 години. Покрај наградата, изработените мозаици ќе бидат изложени во планетариумот на Равена, како и на биеналето на мозаици што се одржува во септември и октомври во овој град. Митева студира во 3-та година на престижната Академија за уметност во Равена, каде се запишала по завршувањето на Средно уметничко училиште во Скопје. Во Италија добива и стипендија за школување, а нејзините успеси се зачеток на амбициозна уметничка кариера, која веќе се потврди и со учество на градови. Општина Кочани продолжува со спроведување на проектниот форум со граѓаните во рамки на програмата за подобрување на работата на Општинскиот совет. По одржувањето на почетната прва форумска сесија, за петок напладне се најавува втората, а како завршница треба да се избере приоритетен проект за кој е обезбеден грант од 50.000 швајцарски франци. Општина Кочани на крајот од оваа работна недела ќе реализира втората форумска сесија со граѓаните во рамки на програмата за подобрување на работата на Општинскиот совет, а што се спроведува во неколку општини низ целата држава. На првата од планираните 4 работни средби беа представени целите на проектот за екнување на општинските совети, со кои треба да им се овозможи директно учество на граѓаните во процесот на донесување одлуки на локално ниво. Учесниците на втората форумска сесија ќе имаат можност да се запознаат детално и да дискутираат за разработените проектни идеи што произлегува од првата сесија, односно за концептите за предлог проекти. Од предложените концепти, оние што ќе ги исполнат критериумите за проекти во понатамошниот форумски процес ќе бидат разработени и предложени на листата за гласање за приоритетни проекти. Одбраните ќе бидат финансирани од проектниот фонд што изнесува 50.000 швајцарски франци, што ги обезбедува Швајцарската агенција за развој и соработка, односно Швајцарската амбасада. Присуството на жителите, здруженијата на граѓани и представниците на институциите, како и нивното активно учество на сесиите, може да даде голем придонес и ќе биде од особено значење за успешно спроведување на форумот и изборот на проектот или проектите што се предложени и поддржани од жителите на општина Кочани. Втората форумска сесија ќе се одржи в петок со почеток од 12 часот во холот на Основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани. Продолжува борбата против комарците во Кочанскиот регион. Вториот третман ќе биде од земја и повторно ќе се реализира во соработка со Центарот за јавно здравје од Кочани. Во наредните 2 дена, среда и четврток, повторно ќе има прскање против комарците. Со тоа, општина Кочани го започнува спроведувањето на втората фаза од третманот против здодевните инсекти во регионот. Со оглед што пред околу 2 недели временските услови овозможија да се спроведе планираната акција, таа сега се најавува за средината на неделата. Терминот е како и во претходниот третман, меѓу 23 и 5 часот наутро. Слично како и при првата фаза,
и во оваа ќе има прскање од земја и авионски. Во првиот дел од втората фаза се планира да биде опфатена површина од 300 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби, како и во селата Тркање, Горни и Долни Подлог, Мојанци, Грдовци, Прибачево и Оризари. Третирањето ќе биде од земја во соработка со Центарот за јавно здравје, а повторно ќе се користи препаратот одобрен од Бирото за лекови, познат под името аквакотрин, односно супстанца делтаметрин, како и ларвицидното средство метопрен. Од Центарот веќе потврдија дека неговиот хемиски состав нема штетно влијание врз луѓето и топлокрвните животински видови. Сепак, со оглед што средството со кое ќе се третира е штетно за пчелите, од општина Кочани ги известуваат пчеларите дека сандаците треба 6 до 8 часа по прскањето да останат затворени. Со прскањето од земја што ќе се спроведе во наредните 2 дена, нема да заврши оваа фаза од борбата против комарците, туку според најавата треба да се реализира уште едно авионско третирање. За сега се уште нема прецизиран точен датум кога тоа ќе се спроведе, но од локалната самоуправа велат дека навремено ќе ги информираат граѓаните. За второто прскање од земја во случај на појава на неповолни временски услови, тогаш дезинсекцијата ќе се одложи за следниот поволен ден. Следуваат минутите за спортот. На спортскиот терен кај гимназијата Лјупчо Сантов во понеделник од вечерта започнаа надпреварите во рамки на традиционалниот петровденски турнир во мал фудбал. Екипите во оваа фаза играат по групи, а на стартот на турнирот се одиграат 3 надпревари. Променливите временски услови годинава, за разлика од лани, не го попречија на времениот почеток на традиционалниот петровденски турнир во мал фудбал. Одзивот и овој пат беше одличен и се пријавија 15 екипи, а надпреварите во 4 групи се играат на спортското игралиште кај гимназијата во Кочани. Организатор е локалната самоуправа, а подршка и помош во организацијата на турнирот дава Општинскиот фудбалски сојуз на Кочани. Пред почетокот на првиот надпревар, што се одигра во понеделникот вечерта, учесниците и гостите на Петровденскиот турнир ги поздрави градоначалникот Николчо Илиев, при што им посака спортска среќа и ферплей игра. Драго ми е што повторно сме заедно на 18-тиот поред турнир во мал фудбал, организиран по повод престојниот празник на градот Кочани, Петровден, по кој е и наречен турнирот Петровденски. Општина Кочани е организатор и ова година на овој турнир, а секако целокупната организација е доверена на Општинскиот фудбалски сојуз од Кочани. Повикувам на фер спортско надпреварување, судење и навивање. Само така ќе постигнеме единствената цел за која сме тука, а тоа е сите да бидеме победници. На сите вас, учесниците во турнирот, спортисти, ви посакувам многу среќа и многу успеси. Нека победат најдобрите, а на публиката посакувам да уживат во надбудрувањето на овие учесници на турнирот. Ви посакувам многу среќа и многу успеси. Во првиот круг од надпреварите на Петровденскиот турнир беа постигнати следните резултати. Клариса кај Мицката 7:0, Кофи Хаус Фабијан 1:1 и Генекс Паневски Сити Кафе 0:4. Во вториот круг од турнирот се среќаваат Деликатес Пјаца, Ливада Гушков и Балкан Лукс Интертекс. Слободна е екипата на Мегаспорт. Започнаа подготовките и за одржување на традиционалните илинденски спортски игри во Чешиново. Како и досега, ќе се организираат надпревари во фудбал и шах, а рокот за пријавување е до крајот на овој месец. По 47 пат годинава местната заедница на Чешиново ќе биде домакин на илинденските спортски игри. Манифестацијата ќе започне на 7 јули, а завршницата вообичаено ќе има на големиот македонски национален празник Илинден на 2 август. Централно место на игрите кои имаат повеќе децениска традиција вообичаено е турнирот во фудбал на кој учествуваат екипи од регионот. Како и минатата, и оваа година се планира да се организира и шаховски турнир. Организаторот на спортските игри веќе го испрати повикот до сите местни заедници во источниот плански регион да ги известат заинтересираните спортски екипи од нивните места за да го пријават своето учество по пошта или телефонски.
Истото ќе можат да го сторат и на договорниот состанок што ќе се одржи на 30 јуни во просториите на објектот на поранешната општина Чешиново. Вообичаено досега имаше голем интерес меѓу спортистите, па се пријавуваа и по повеќе од 20 на фудбалски екипи, поради што се формираа и елиминациони групи. Токму на споменатиот состанок ќе се договараат и деталите за овогодишните илинденски спортски игри, при што организацијскиот одбор во поканата за присуство наведува дека доколку некој од учесниците навремено не достави известување за учеството, ќе се смета дека се откажува од преборувањето. Информацијата за временската состојба беше последна во овие вести. Ви благодариме за вниманието. Пријатно!